Почитувани вработени во Гимназијата „Добри Даскалов“, почитувани претставници од локалната самоуправа Кавадарци, добар ден! Утре се навршуваат 139 години од раѓањето на големиот тиквешки војвода, нашиот патрон Добри Даскалов, а годинава се навршуваат 109 години од неговата смрт. Почитувани, и оваа година поради пандемијата со ковид-19, следејќи ги здравствените протоколи, не сме во можност да го прославиме патрониот празник како што се прославуваше години наназад, но сепак ќе одадеме достојна почит, а и со успехот на нашите ученици ќе му се одолжиме на најдобар начин на нашиот патрон. Учебната година ја започнавме со настава со физичко присуство, а претходната година ја искористивме за значително подобрување на условите за работа како на учениците, така и за наставниот кадар. Желба на сите нас е училиштето да биде најдобро и да биде пример во регионот и пошироко. Нашите ученици достојно го претставуваат училиштето на државни и меѓународни натпревари и редовно се враќаат со награди кои се гордост за сите нас. Посебно би ги издвоила успесите на Мајкл Георгиевски, кој изминатиот период активно зема учество на повеќе натпревари и ги освои следните награди: математика прво место државен натпревар, математика сребрен медал Медитеранска математичка олимпијада, сребрен медал Македонска математичка олимпијада, математика бронзен медал Иранска геометриска олимпијада, математика сребрен медал финален математички куп, физика второ место државен натпревар. Ученикот Бошко Бошков, математика државен второ место и физика државен натпревар прво место. Ученикот Томе Ѓондев, биологија прво место државен натпревар. Ви посакувам во иднина уште поголеми успеси и достојно претставување на училиштето, а ние како институција ќе ја продолжиме мисијата за создавање креативни личности кои подготвено ќе се спротивставуваат на сите предизвици во животот. Само така ќе ја сочуваме традицијата и угледот кој училиштето го гради повеќе од 70 години, а е заслуга на сите претходно што работеле и што работат во училиштето, но и на 75-те генерации ученици кои поминале низ ова училиште. Ви благодарам, нека е среќен патрониот празник на ова училиште. Добри Даскалов е роден во Кавадарци на 13 ноември 1882 година во познатото семејство Даскалови. Завршил основно образование во родното место. Се школувал во Екзархиската школа во Солун, а го завршил Американското научно-богословско училиште во Самоков, Бугарија. Додека се школувал во Солун и Самоков, се запознал со повеќе македонски револуционери, меѓу кои и со Гоце Делчев. Тоа придонело да ја започне својата револуционерна дејност во рамките на Македонската револуционерна организација. Во 1901 година е учесник во грабнувањето на американската мисионерка мис Стон. Се приклучува и станува борец во четите на Јане Сандански и Христо Чернопеев, а во 1903 година учествува во Илинденското востание. Во 1904 година е учесник на Прилепскиот конгрес на ТМОРО. 1905 година е делегат на Солунскиот конгрес на ТМОРО. Истата година пак е и учесник на Рилскиот конгрес, заедно со Тодор Попантов. 1909 година е член на Народната федеративна партија и член на нејзиното централно раководство. Добри Даскалов вложил големи напори во развивањето на револуционерната мрежа на Македонската револуционерна организација во Тиквешијата, а во времето на Илинденското востание, како тиквешки војвода со својата чета водел борби со турскиот аскер во тиквешкиот крај. По Илинденското востание влегол во отворена борба со врховистичките чети во Тиквешијата, јасно ставајќи им до знаење дека е против поделбата на Македонија. Отворено осудувајќи го врховизмот и борејќи се за македонската кауза, паднал како жртва на врховистичкиот терор. Убиен е на подморен начин. Од зад грб на 20 јуни 1912 година, во близина пред неговата родна куќа, додека во рацете ја држал неговата единствена рожба, неколкумесечната ќерка Невенка. Заедно со него паднала и неговата ќерка, која умрела по две недели од потрес на мозокот. Убиецот е негов поранешен курир и соборец, приврзаник на врховистите. Бензинска пумпа ДМД Оил.